вечер од Вашингтон, го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски, јас сум Јане Боаджиевски. Прва жртва и во Соединетите Американски држави од свинскиот грип, 23-месечно бебе во сојузната држава Тексас, која се граничи со Мексико. Инаку во Мексико официјално се потврдени 159 смртни случаи. Веднаш по веста за првата жртва во Америка се огласи американскиот претседател Барак Обама, кој изјави дека владата ќе стори се што е во нејзина моќ да спречи ширење на грипот. Покрај починатото дете во Соединетите Американски држави има околу 65 случаи на свински грип. Властите во Њујорк соопштија дека во тамошното католичко училиште избила зараза и дека покрај десетиците заболени ученици кои неодамна се вратиле од екскурзија во Мексико, можно е таа да се проширила и надвор од училиштето. Случаи на заболени се потврдени уште во најмалку 2 училишта во Њујорк. Сојузната држава Калифорнија, која се граничи со Мексико, потврди 11 случаи и објави воредна здравствена состојба. Американскиот претседател Барак Обама изјави дека сад преземаат крајни мерки на предострожност и внимателно ја следат ситуацијата. Ги повика здравствените власти да бидат ажурни во потврдувањето на случаите за кои постои сомневање дека се свински грип и изјави дека училиштата каде тие се појавиле треба да размислат за прекин на наставата доколку се влоши ситуацијата. Сад веќе објавија воредна здравствена состојба на национално ниво со цел да префрлат федерални средства и залихи на лекови во раце на сојузните држави. Председателот Обама бара Конгресот да обезбеди 1,5 милијарди долари за борба против болеста. Во Мексико бројот на смртни случаи за кои се смета дека се резултат на свински грип се искачи на 159. Министерот за здравство Хозе Кордова вчера изјави дека постојат 26 потврдени случаи на грипот, од кои 7 починале, а 1300 со негови симптоми и натаму се во болница. Грчкиот заменик министер за надворешни работи во Вудро Вилсон центарот во Вашингтон изјави дека политичките тензии во Македонија не создаваат клима за инвестирање од страна на Грција. Таму беше колешката Лилица Китановска. Грција промовира европеизација на Балканот, беше тезата на Милтијадис Варвициотис, заменик министер за надворешни работи на Грција, кој вчера говореше во Вашингтон за состојбата на грчко-американското трансатлантско партнерство. Заедно со еврото, проширувањето на Европската унија најуспешниот проект на Европа и тоа треба да продолжи, кажа Варвициотис. Но европеизацијата значи политички процес што не вклучува екстремизам, национализам и етнички конфликт, заедно со изолационизам и неразвиеност, додаде тој. This is why we have supported. Тоа е причината што ние поддржуваме заеднички прифатлив компромис со ФИРОМ, што за секогаш ќе затвори вратата на ревизионизам и иредентизам, рече Варвициотис. Изборот е јасен, продолжи тој. Романтичниот национализам од 19-тиот век не е одговор за нашите општества, кои сакаат чисти и ефикасни влади што бараат начини за развој. Зборувајќи општо за предизвиците што стојат на патот на развојот, грчкиот дипломат рече дека старите политички проблеми надополнети со новите економски проблеми се потенцијално експлозивна комбинација. Аплицирајќи ја тезата на билатералните односи со Македонија, Варвициотис рече дека политичките тензии не создаваат клима за инвестирање. Се помалку луѓе ќе сакаат да ги истражуваат можностите за инвестирање во таа земја и мислам дека тоа е проблем по кој владата во Скопје треба да постапи. Грчкиот заменик министер говореше за плановите на земјата да инвестира 28 милијарди евра во Балканот. Тој тврди дека Грција е земјата која инвестира и има интерес земјите во кои тоа го прави да се политички стабилни, но додаде дека континуирано создавање на тензии, националистички, редентистички, ревизионистички изјави кои доаѓаат од Скопје не помагаат по тој правец. Запрашан да даде поподробно објаснување по сугестијата на еден од присутните на собирот дека грчките бизнеси во Македонија се дискриминирани, Варвициотис рече дека генерално тоа не е случај, иако неколку компании пријавиле проблеми. Тој го припише на, како што рече, непостоењето на вистинска бизнес клима во Македонија, што некои навело да се почувствуваат дискриминирани. Учествувајте во глобалната трибина на гласот на Америка за првите 100 дена на Барак Обама на функцијата председател. На 5 мај во 17 часот по македонско време, директно од Вашингтон.
Што досега направила или пак не направила владата на Обама со акцент на меѓународните односи? Испратете прашање или коментар и учествувајте на глобалната трибина на glasnaamerika.com. Во продолжение на News Flash, како што вели самиот, наследил неред кога ја презел Белата куќа. Американскиот претседател Барак Обама не само што се заложи дека економијата ќе биде прашање број 1 во неговата агенда, туку и оти ќе ја поправи. Што стори Обама во првите 100 дена на економски план? Обама ја освои Белата куќа со пораката за надрез за подобри денови во време на најлошата економска криза уште од големата депресија. Почнувајќи од денес, мора повторно да се кренеме и да започнеме со обнова на Америка. 100 дена подоцна, кога земјата се уште пати од рецесија и се побрана невработеност, критичарите велат дека напорите на председателот не се осврнали на долгорочните потреби на нацијата. Ова е Алан Вајрат од конзервативниот американски институт Enterprise. Би му дал половичен успех во првите 100 дена, веројатно малку повеќе негативен отколку позитивен. Вајард коментира дека со буџетот на председателот Обама во висина од 3,5 трилиони долари, владините приходи не ќе одржат чекор со растечките трошоци за социјална и здравствена заштита. Владиниот план за стимулирање на економијата, што вклучува намалување на даноците за средната класа, ќе обезбеди олеснување само на кус рок, смета Вајард. Тоа само создава представа дека се подобрува ситуацијата, бидејќи даночните обврзници добиваат пари денес, но од каде доаѓаат тие пари? Тие ќе треба да се надоместат од идните даноци или од даночните обврзници денес, или од нивните деца утре. Но поддржувачите на председателот велат дека проблемите со кои се соочува земјата бараат итни решенија. Некои сметаат и дека е прерано да се процени дали ќе успее економската политика на Обама. Иако признава дека политиката на председателот не е совршена, аналитичарот Джошуа Пикер од Центарот за американски напредок е убеден дека Обама на економски план на американците им дава нешто конкретно и итно потребно – оптимизам. Председателот направи исклучително добра работа уважувајќи ги проблемите со кои се соочуваме. Времето ќе покаже дали мерките ќе се покажат онолку ефикасни колку што посакуваше, но јас сум голем оптимист. Тоа беа вестите за денеска. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски. За најнови содржини поврзани со појавата и ширењето на свинскиот грип, посетете нашата веб страница Глас на Америка. Пријатна вечер. Се гледаме утре.